členu vám delegácie a teraz sú na borcite, koja ja predvodím predstavu od na hlavný odbor Nikola Stojanovský. Vladata Zoran Zaev. На прилеп со кој заедно го празнуваме денешниот празник.
Денеска се навршуваат 78 години од денот кога Република Македонија се крена во борба против фашизмот. Голем ден за Куманово, уште поголем ден за сите граѓани на Куманово и цела наша држава. Денеска Куманово заедно со Општина Прилеп слави еден голем јубилеј. Јубилеј во кој што се врежа сите наши предци во делото и трајната борба во најтешките моменти, борбата против фашизмот. Тоа е едно дело кое што го направија сите заедно, како што денеска исто така генерации и генерации на луѓе заднив работат на истото. За просперитетна, целосна, перспективна Република Северна Македонија. 800 борци од Куманово и Кумановско излегоа храбро и заедно со Прилепчани се впуштија во борба. Во борба за самобитност, во борба за своја иднина. Тоа го направија заедно со сите нас, заедно со нашите предци, за да ние денеска го имаме тоа што најповеќе го посакуваме, а тоа е слободата и собствена држава. Во рамките на тој наш развој, веднаш по ослободувањето, 44-та година, заедно тргнавме со останатите југословенски народи и формиравме една заедничка федерација, а тогашната Социјалистичка Република Македонија стана составен дел од истата. Во токму во тој период се развиваше и нашата Македонија, но се разви и нашето Куманово, кое што од еден просечен, занаетчиски и неразвиен земјоделски крај стана еден индустријски, сериозен град, развиен во северниот дел на државата. Низ текот на времето поминавме различни предизвици. Сите заедно бевме сведоци подоцна и на уривањето на таа федерација и влегување во еден период на рецесија и економски застој. Денеска стоиме тука исправено пред вас, да кажеме дека преземаме обврска за тие наши предци и во нивно име, а најповеќе да исполниме желбата на најмладите луѓе, да дадеме просперитет, да повикаме на обединување и да тргнеме во нови економски победи, затоа што тоа ни е повеќе од потребно. Република Северна Македонија, а воедно и Куманово со неа, мора да биде составен дел на еден голем мозаик кој што значи просперитет и добра иднина за сите наши граѓани, без разлика на својата вера, нација, политичка разлика. Затоа, уште еднаш, сакам да го честитам овој голем дел на сите, со целосен пиетет да им одадам признание на сите паднати борци во Народно-ослободителната војна и сите оние кои што дале допринос за развој на нашата држава, а воедно, како градоначалник на сите граѓани, да повикам на целосно обединување на сите кумановчани и надминување на сите политички бариери на патот на иднината на нашата држава Република Северна Македонија. Да ни живее Куманово, да живее Република Северна Македонија и сите нејзини граѓани. Ви благодарам. Во екот на пролетната офанзива во 1944 година, окупаторот се соочи со силен контранапад на партизанските единици, храбро и вешто водени од главниот штаб на Народно-ослободителната војна и партизанските одреди на Македонија, начело со генералот Михајло Апостолски, со што беше отворен патот за формирање на иницијативниот одбор и свикувањето на првото заседание на АСМО. Окупаторските воени и политички сили се повлекува кон градовите и делува безглавно. А многобројните контрачетнички предавници на националната гордост едноставно исчезнаа. По решението и одлуките на АСМО се формираше организирана народна власт, а градовите еден по еден беа ослободувани, а денес е 75 години од ослободувањето на Скопје и целата територија на Македонија. Почитувани, нашата земја, нашиот народ
во својството со другите, судејството со другите братски народи од поранешна Југославија, заедно со сојузниците од светската антифашистичка коалиција, може да биде горда на епопејата на народоосвободителната војна, означена со почетокот на 11. октомври 1941 година, што значи дека меѓу првите во Европа застанавме на вистинската страна против најголемото зло фашизмот. Така ја создадовме државата преку Асном, темелница на денешната Северна Република Македонија, која со нови генерации влегува во Европската Унија и во НАТО со светла иднина на својот развој. Почувани борци, членови на Сојузот на борците на Република Северна Македонија, почувани представници на Собранието, почувани представници на владата, почувани припадници на армијата, почитуван градоначалник на Куманово и членови на Советот на Општина Куманово, почувани екселенции и представници на дипломатскиот кор по Република Северна Македонија, почувани граѓанки и граѓани на Општина Куманово и на цела наша земја. Денеска стоиме исправено, полни со гордост, за да ја одбележиме 78 годишнината од државниот празник 11. октомври, ден на народното востание. Застанати рамо до рамо, заедно повеќе генерации, заедно со нашите борци и борки, учесници и сведоци на големиот историски настан со кој беше означен почетокот на востанието на македонскиот народ и на сите други граѓани во нашата земја, против злото, наречено фашизам. На 11. октомври, овде во Куманово и во Прилеп, беше означен почетокот на завршните процеси за впишување на македонска држава на мапата на народите на светот. Тоа утро, во Прилеп и Куманово, пламна искрата на борбата, на отпорот, на стремежот нашата земја да биде дом на слободата, победник над окупацијата. На тој начин, малата земја Македонија стана едно со светскиот победнички сојуз на државите што се кренаа против фашизмот. Храбрите борци и борки не се штедеа да ги стават и собствените животи на пиедесталот на новата држава, како подарок и како завет за сите идни генерации. Со својот херојски и епски гест тие порачаа дека идните генерации државноста и слободата никогаш не смеа да ја изгубат или да ја доведат во прашање. 78 години овој завет е жив и никогаш нема да биде заборавен. Почитувани сограѓани, љубеници во слободата. Храбрите борци за слобода во 41-та, организирани во партизанските единици на Народно-ослободителното движење, го создадоа делото наречено Македонска држава во виорот на Втората светска војна. На таа војна и се спротиставија армиите на сојузничките земји, а до нив, рамо до рамо, се ставија и вооружените единици и слободолюбивите граѓани на нашата држава. Во тие големи, драматични и пресвртни настани во светската историја, во такви бурни, преломни времења на светската историска сцена, како резултат на ослободителната борба и востанието, се роди и македонската држава. Држава што на незината цел ја доведоа мажите и жените, борците на партизанските одреди на Народно-ослободителното движење, кои се одважија и ја грабнаа таа историска шанса и чест. Наша обврска е секогаш да им одаваме должна почит на тие храбри, државотворни луѓе да ја остварат вековната цел македонска држава, тоа е денешната горда и прогресивна Северна Македонија. Историјата секогаш ќе сведочи дека тоа се херојски времиња. Времиња кога исчезнуваше надежта, кога им се одземаше слободата на луѓето, слободата на совест, кога светот беше на работ на провалијата. Ете, во такви моменти, кога заканата по слободата беше најголема,
борците на народно-ослободителната борба, ја извојуваа победата и ја донесува државноста пред идните генерации, за да ја чуваат, да ја негуваат и да ја развиваат. Да ги почитуваат и негуваат вредностите на сите народи во земјата, а на светот да ми ги подарат безвременските вредности на нашата културна историја и традиција. Мозаикот македонски преплетен со убавините што ги носат сите заедници кои живеат во нашата земја. Почитувани граѓани, нашата држава беше создадена како дом на слободата, дом на можностите, дом на слободата на изборот, на слободата на изразување и на мислата, на слободата на животот на сите. За сите нејзини граѓани, како едно општество за сите и за сите. Празниците се добри моменти кога секоја генерација што ги слави и прославува треба да си ги постави следните прашања. Како да го зачуваме она што го наследивме и како од Северна Македонија да направиме подобра држава, поубаво место за живење? Како да направиме чекор повеќе во освојувањето на слободата за сите наши граѓани? Во потрагата по одговорите на овие прашања, секоја генерација е должна да ги проширува видиците и да го дава својот придонес. Секој граѓанин на нашата држава. Тоа е најсвета должност и одговорност за политичките лидери, за народните избраници. Нашите предходни генерации, оние што ја извојува и што ни ја подарија државноста и слободата да живееме во неа, не ни ја дадоа за да ги делиме луѓето. Наша должност е на сите наши деца, на сите идни генерации, да им дадеме доволно причини да си го видат своето, собствено место во домот Република Северна Македонија. Должни сме да ги преземеме одговорноста за татковината, да биде дом на слободата на сите нејзини граѓани, како нова звезда во Европското созвездие. И затоа и денеска можеме да кажеме дека сме повторно пред историска пресвртница. Нашата генерација е пред исчекорот за остварување на нашата стратешка цел во ова фаза од нашата историја. Пристоен живот за секого со европски животен стандард и вредности. Осигурени граници, безбедност, стабилност, признаен идентитет. Сето ова преку членството во НАТО, а потоа и преку членството во Европската Унија. Таква Република Северна Македонија, таков дом на слободата и на можностите, им должиме на оваа генерација, на нашите деца, но и на нашите идни генерации. На чекор до почеток на преговорите за членство во Европската Унија, сега е време, после сите последни премрежија и искушенија, да направиме од нашата држава дом за сите. Сите наши деца да ја видат како своја собствена дестинација. Да го паметиме и доброто, и злото. Да учиме и од доброто, и од лошото. Да правиме јасна разлика меѓу напредокот и застојот. Со добри дела и акции да ги исполнуваме сите области на нашето општество. Образованието, економијата, правната држава. Нашата мисија денес е борба за економски развој и борба за секое ново отворено работно место. Нашата борба денес е да овозможиме европски можности за вложување во здравство, културата, социјалната заштита. Нашиот повик денес е да обезбедиме посигурна, безбедна и просперитетна иднина за нашите млади. Нашата мисија е постојано да наоѓаме причини плюс и да ги мотивираме младите тука да се ангажираат во своите мали, своите заедници, села и градови, тука да живеат и да работат во својата земја. Тука може да се живее убаво. Имаме се што ни е потребно, а сега го имаме и демократскиот свет на наша страна. Нашиот приоритет денес се инвестициите во инфраструктурата, во изградбата на патиштата, железниците, како и помошта на македонскиот земјоделец, чија работа и труд заслужува вреднување и почит. Нашата борба денес е борба и со загадувањето,
со корупцијата и со сиромаштијата. Нашата мисија денеска е исполнување на нашите стратешки цели, која возможуваат реализацијата на овие приоритети. И успеавме. Сите заедно успеавме, на прагот сме пред официјално членство во НАТО. Седнуваме рамо до рамо со нашите сојузници. На прагот сме пред почетокот на преговорите за членство во Европската Унија. Тоа ќе значи ново, сосема ново поглавје во нашето посветено работење, со кое ќе го подобруваме секој сегмент од животот на нашите граѓани. А за тоа сте потребни сите вие. Драги сограѓани, вие кои сте современици, нови историски моменти за нашата земја и нашиот народ. Вие сте носители на успех. Колку повеќе граѓани приклучени и ангажирани на патот кон целта, толку повеќе успеси за секој од нас. Пред 78 години, борците од Народно-ослободителната војна ја отпочнаа борбата за слобода и ја добија слободата. Нашата генерација на свој начин ја повтори таа борба. И еве ја повторно слободата. Ја живееме, ја уживаме. Слободата нека ни биде инспирација да си помагаме едни на други, да работиме на еднаквоста и солидарност, да чуваме околината, да градиме системи што ќе останат, да им служиме на своите граѓани, да ги почитуваме. Тоа е современиот патриотизам. Тоа е европската еднина за Северна Македонија. Тоа е еднината која станува наша сегашност. Нека ни е честит и вековит 11. октомври, денот на народното востание. Да живее татковината, да живеат граѓаните. Во темнина си била, била. Колку страдања на рамена си збрала, колку жртви ти за слобода си дала. На погледот срчен и секоја капка на твојата рана ко крвава жар ни капеше в срце. Другарите беа и морни и гладни, со сгорени грла и свиени плечи, со тап бол се впија во очите ладни и жалеа оти не ке пламнат веќе. Но јас знаев оти пак ке вивнат жарој и борците под нив ќе цветат и раснат. Студените утра ќе греат по сонце и никогаш нема да стивонат изгаснат. Последната вечер во Тонинското село, кај борците беа со трипава дреја, со бликови жешки на стапал тешки, со смрштени чела, сгасени мрачни, конините пушки, расклопени, мрачни. И се слуша тивко, нечуено, тивок шепот од уво до уво. Утре, друже,
Страшен бой не чека. А ние сме малко. Сал неколку души. И кога ко игла ти прободе уши, ти растресе снага и размолска тага. Солуинени очи, широки и волни, ги разнесе в ноќта здивените молни. Ви благодариме што се вградивте во темелите на македонската држава. Ви благодариме што застанавте на страната против фашизмот. Ви благодариме затоа што без вашата жртва, без вашата решителност, без вашата храброст, немаше да можеме денеска да зборуваме за нашата иднина. Почитувани граѓани, заветот од учесниците на НОП, она за што се изборија, а тоа е слободна и напредна држава, во сојуз со прогресивните сили, мора да го чуваме и сите да бидеме посветени на тоа. Која е пораката која што денеска ја упатувате на празникот од ваша страна, од страна на локалната самоуправа до граѓаните? Па добро, сакам да искористам оваа можност бидејќи е голем ден не само за државата, туку првенствено и за нашиот град бидејќи се имаме вложено многу во 11 октомври и тоа на дело комановчани покажале како се сака државата и како се создава држава. Ја користам оваа прилика да им честитам на сите граѓани 78 години датум од денот на првата пушка или првото сеопшто народно собрание каде што во Куманово знаеме дека во утринските часови два партизански одреди се организирале и тргнале во вооружен отпор против далеку поброен окупатор и најголемото зло на 20-тиот век фашизмот. Денеска имаме држава и општина која што благодарејќи на нив е тука каде што е, бидејќи не секој мал народ има можност да создаде своја држава. За наша среќа сме ги имале тие предци, ја имаме создадено и наша обврска е сега да ја сочуваме. Им го честитам овој
датум на сите мои сограѓани, на сите граѓани на Републиката и воедно посакувам успех, просперитет и развој и на општината, и на државата, бидејќи тоа едно без друго не оди, но првенствено да се насочиме, да ги надминеме разликите помеѓу себе кои што ги има, особено на политичко ниво, затоа што сепак само со единство може да се стигне напред и да се даде напред. Празникот е одбележан традиционално на спомен Костурница. Минатата година, сега веќе поранешниот министр за култура, најави целосна реконструкција во текот на 2019-та на спомен Костурница. Од друга страна, вие при таа поста најавивте дека ќе се погрижите за партерното уредување, спортски патеки и слично. Кажете ни, имате ли информации до каде е проектот од страна на Министерството и што е она што ќе го понуди и ќе го обезбеди Општина Куманово? Да, од страна на Општина Куманово веќе е извршена деломна реконструкција на постоечката инфраструктура на спомен Костурница, како што гледате. Комплетно се обновени асфалтните патеки кои што се таму, воедно е проширено и постоечкото игралиште. Во меѓувреме, заедно со Општина Гнилане, аплициравме на прекуграничен проект за кој што сме информирани дека добро оди. Имаме позитивни насоки, а тоа е целосно уредување и изградба на нови спортски терени со нови спортски патеки за пешачење, за трчање и се надевам дека во следните две години тој проект ќе го види светлото на денот. Што се однесува до прашањето до Министерството, ќе треба да го упатите, како што знаете, спомен Костурница е сепак под надлежност на Министерството за култура, самиот објект и ние и тука сме подготвени во секој момент да дадеме подршка, да изработиме проект, да помогнеме, се со цел да спомен Костурница го добие вистинскиот свој сјај. Знаете дека долг временски период тој објект беше запоставен, благодарејќи на јавното предпријатие Чистота и Зеленило, се одржува во одреден ред, воведовме стражарска служба, ги затворивме влезните врати, значи има целосна контрола на објектот, но пак ќе потенцирам недоличното однесување на поединци и вандали и ја остави токму спомен Костурница во таква состојба каква што е. Thank you.
Go!